Што има Натали? Натали има благодарам. Каде ќе го ставиме зборот благодарам, дечиња? Кај жапчето добро зборко или во облачето лошо зборко? О. Каде? Ете така. Ви се допаѓа зборот благодарам? Да. Ајде, што ќе ми кажеш нешто, а да го искористиш зборот благодарам? Благодарам е зборот фала. Така. Ај нешто со благодарам да ми кажеш. Што ќе ми кажеш нешто со благодарам? Кога ќе дојде човек, треба да му речеш благодарам. Кога нешто ти даде? Благодарам. Да видиме. Ајде, мрдни, не дреми. Дали убаво е така да му кажеме на некој? Не. Не. Ајде, значи, каде оди тоа ливче? Ајде. На здравје. Зборот на здравје го гледам. Каде? Ви се допаѓа зборот на здравје? Да. Да. Ајде да си оди кај жапчето добро зборко. Да ви е здраво и живо малечкото. Дали е убаво вака да му кажеме на некој? Да. Да. Кога кажуваме да ви е здраво и живо малечкото? Е, кога ќе се роди бебенце. А ти што имаш? Добра вечер. Дали е тоа убаво кажување? Да. Ајде да го ставиме. Ајде да видиме. Ајрија има збор мори. Дали ви се допаѓа зборот мори? Не. Така, значи нема на никого да кажеме мори. Како ќе се обратиме? Со што? Мори. Со што ќе му кажеме наместо ела мори ваму? Што ќе кажеме? Стани, дојди кај мене. Така. И именце, именцето ќе го кажеме. Така? Што ќе кажеме наместо зборот? Што ќе кажеме наместо да кажеме ела мори ваму? Што ќе кажеме наместо ела мори ваму? Името. И како ќе биде тоа? Ела. И името на детенцето што го викаме. Да. Значи, зборот мори Не го користиме. нема да го користиме. Дали ќе го користиме зборот мрш? Не, не. Мрш? Не. Не. Брзо да го ставиш кај облачето лошо зборко. Ајде да ги ставиме секој. А мене? А ти? Со здравје да си го носиш. Што? Али. Облеката? Дали е убаво да кажеш на некого со здравје да си го носиш? Да. Или ти да слушнеш некој да ти каже тебе, така? Ајде да го ставиме кај жапчето. Чекајте. Како пиши да го залепам? Да, зборот мрш ќе го залепиме кај облачето лошо зборко. Да. Дај лепи го. Ајде нешто убаво сега да ни кажеш. Што ќе ни кажеш? Благодарам, дечи. Што ќе добие за благодарам, дечиња? Браво. Ајде да видиме. Како ти е поубаво? Кога ти кажуваат браво или кога ти даваат црвен картон? Кога ми дава аплауз. Аплауз кога ти даваат, значи кога кажуваат браво. А што треба да правиш за да ти кажат браво? Што треба да правиш? Какви зборови да кажуваш? Треба да кажам нешто убаво. Нешто убаво, така.